Кажете ми, дали општината доволно се грижи за граѓаните, за социјалната правда во Велес? Не. А што би требало да подобрат? Па се. Првен од социјалното, што многу малци им даваат. После, за деца ова се што го прават, не знам. Добро. Не можат ни да се школуваат кој што треба. Сега не знам. Мислам, има школовани луѓе што треба за тоа да мислат, не ние, ама тоа е Македонија. Пријатно. Добро, ви благодарам. Само малце слушнав, преска разговарав со еден, дека овој што е сега Заев, како го викаат, малце им помагал парично, економски. Меѓутоа, најважно е младите да се запослат за да не бегаат од Македонија, да ги задржат. Меѓутоа, ако не се градат фабрики и ако нема работа, младите више ќе завршат школа, што ако нема работа? Си заврши факултети, не знам што, нема работа. Значи, жалосно е. Не знам, ја така мислам, па има одговорни луѓе, нека се ангажира, еве, има партии, има. Ја не сум по партиите, меѓутоа, не викаат за Македонија вака да речат. Сите што се партиите. Дојдете заеднички да ја изградиме Македонија. Да ја направиме да се подобри, да излеземе од овој систем. Социјална правда мислам дека нема. Уопштено, онака, нема социјална правда. Се, углавно, нашето дете ја праве тука правдата. Што мислам со нашето дете, тие што секогаш, ајде, нашаво, знаеш, нека помине, нема правдата у тие смисла, гледам како да повеќе со врски е правдата, нема правда, тоа веќе нема правда таму, би рекол дека уопште нема правда. Тоа не знам како да се исправи, тоа треба многу работа таму. А таму мислам дека и сепак и свеста е мала на тоа поле, кај што правдата, пошто никој не се замара, ајде, кога ќе го презема тоа нашето дете и он веќе се гасе самиот од правдата, веќе и гледа дека тие систем за него некако работи така, да го протуркат и веќе правдата таму се гаси и кај него и колективно гаси. Мое мислење дека се грижи градоначалникот и општо и граѓаните се добронамерни за градот. Секој за свое добро е тоа, за граѓаните, за секој, самиот град, добра околина, добро секој, за секој е добро. Ја што гледам не се грижи, гројзи имаме за брање. Тука у кавази теквишијата гројсто, пола не е брано. Градоначалникот, не знам како да речем, и државата треба да преземе мерки. Гројсто не е брано уште пола. На нивата ми стоја гројсто, не е брано. Го зимат без пари, не знам. Не, не се грижи доволно за граѓаните. Не. Што би требало да подобри? Па подобро треба за социјалците, подобра иднина. Тие пари што му ги дават на социјалците малку се. Исто и за нас, за пензионерите, со 10 илјадарки не се живее пензија. И тоа и јас исто со, у таа група спаѓам. Со 10 илјадарки. Најмалку треба пензијата да биде 15 илјадарки па да опстанеш. А инаку со 10 илјадарки пензија не опстанува. Она се грижи само државата, за нив се грижи, за владата, за нив поголеми плати да имат, тендери да си зимат, за пари да си зимат они, за они да си пнат џеповите. Е, тоа се грижат. За народ не се грижат они. А дали доволно општината се грижи за граѓаните? Се грижи. Во секоја чест, да. Пензиите, со социјалните што ги зимаат луѓето? Тоа не знам, тие што зимат. Мислам дека се задоволни. Не сум запозната во тоа толку. Национализмот постои, повеќе е присутен на интернет просторот или социјалните мрежи, но морам да признаам дека не е толку присутен како што беше претходните години. Инаку осудувам национализам и, нели, национализмот не води никаде, освен гајање на некои конзервативни десничарски ставови, така да го осудувам национализмот и национализмот не води никаде.